На Штипскиот совет не му тргне добро. На конститутивната седница советниците од СДСМ и ВМРО ДПМН се скараа за тоа дали во свечената заклетва треба да стои Република Македонија или уставното Северна Македонија. Од СДСМ на седницата рекоа дека не треба да се оди против уставот, а од ВМРО ДПМН тврдеа дека се е согласно законот за локална самоуправа. Статутот на општината е променет и во истото стои и задолжително мора да се наоѓа уставното име, бидејќи сите останати документи кои што се донесуваат е со Република Северна Македонија. Согласно член 38 од Законот за локална самоуправа, одредбата е заклетва. Во истата одредба ја има свечената изјава, истата со текстот како што не е даден на подпис. Значи, го штитам уставниот поредок на Република Македонија. Би сакала да се објасни зошто на печатот стои Република Македонија, а сега во свечената изјава се обива да се подпише Република Македонија. Тие што сакаме да дадеме изјавата во оваква форма, да ја дадеме, доколку некој чувствува потреба да биде во изјавата за менето новото уставно име Република Северна Македонија, соодветно да му се допушти така и да си ја даде изјавата. Откако им го одбија барањето за толкување од правните служби, избраните советници од СДСМ ја напуштија седницата. Останатите, 13 од ВМРО ДПМН и едниот од Левица, ја кажаа свечената заклетва, онака како што ја има подготвена од службите, со името Република Македонија.